Пред неколку години се удрија темелите на салата за венчавки во непосредна близина на манастирот Пресвета Богородица кај Новаци. Денеска таму се потпишаа договорите за донации со манастирскиот управен одбор. Хуманоста се докажа на дело, бидејќи имам и доста други спонзори од фирми од РЕК, тука и земјоделско-индустријски комбинат. Све со цел да изградиме оваа сала за потребите на нашето население и може и од страна да бидат. Денес го подпишуваме договорот со управниот одбор и со манастирскиот управен одбор за донацијата која Обштина Новаци ја дава од 3 милиони денари. За Капелагонија ќе ја гради кровната конструкција, инаку изградбата на салата е во почетна фаза. Предвидени се 350 седишта, а венчавки, крштевки и други потреби ќе задоволуваат не само новачани, туку и могилчани. Донациите што денес ќе ги подпишеме договорите несуваат награда околу 100.000 евра, а вредноста на објектот ќе биде некаде околу 350.000 евра. Се надеваме дека сите овие средства ќе бидат обезбедени од донации и нашиот план околу изработка на овој објект ќе продолжи на изградба на конаците, чии темели ќе бидат поставени, се надеваме, до крајот на оваа година. Митрополитот Преспанско-Пелагониски администратор Австралиско-Новозеландски истакна дека денешниот чин е само потврда дека нашиот народ е дарежлив, зашто сведочат многуте изградени цркви и манастири. Општината Новаци беше дарежлива и еве овој пат 50.000 евра издвојува за градење на објектот до манастирот, односно салата, која ќе биде за потребите на верниците за извршување на свадби, крштевки и други потреби, односно по извршувањето на требите да можат луѓето тука да оценат и да ги задоволат своите желби. Салата се гради по барање на локалното население, инаку во овој манастир се изведуваат многу венчавки и од земјите на поранешна Југославија. Напорите се објектот да биде изграден до празникот на манастирот 21. септември.